Почитувани, граѓаните на Прилеп во изминатиот период информираат дека тука, во овој објект позади мене, се подготвува фабрика за производство на масло од марихуана за медицински цели и дека заинтересирани граѓани веќе се пријавуваат за вработување. Со оглед на тоа дека оваа информација е секојдневна тема во нашиот град, прашуваме што точно се подготвува во објектот од неколку илјади метри квадратни и дали тука ќе се инсталира технологија за ладна екстракција на масло од растението канабис сатива. Прилепчани особено ги интересира дали во околината на овој објект можеби ќе никнат и плантажи со марихуана и дали и какви последици може да предизвика тоа врз здравјето на луѓето. Минатата година премиерот Заев пред пратениците во собранието призна дека токму неговиот прв братучед Трајче Заев е лиценциран производител на масло од канабис. Граѓаните ги интересира дали империјата на Заеви сега ќе се прошири и во Прилеп и доколку е така, колкав би бил нивниот прилив. Дали локалната власт и градоначалникот Јовановски се запознати и дали чувствуваат обврска да им објаснат на граѓаните за каква инвестиција и за чија инвестиција станува збор? Се поставува и прашањето како производството на масло од канабис може да влијае врз здравјето на луѓето. Врз здравјето на луѓето кои што работат во вакви фабрики и дали е точно дека тие луѓе може да имаат последици врз репродуктивниот систем. Почитувани, производството на масло од канабис е дозволено со законските прописи во нашата држава. Но со оглед на тоа дека се работи за сериозна тема и за бизнис кој достигнува до 100 милиони евра, граѓаните и тоа како заслужуваат одговор на овие прашања. Ви благодарам.